Во името на Отцот, Сина и Светиот Дух. Амин. Една секојдневна молитва на светиот Филарет, московски чудотворец. Господи, не знам што да барам од Тебе, само Ти знаеш што ми е потребно. Ти повеќе ме сакаш отколку што самиот знам и умеам да се сакам себе си. Оче, дај му на Твојот слуга она што не умеа да побара. Но се осмелувам да барам ни крст, ни утеха, а само стојам пред Тебе и срцето мое е отворено за Тебе. Ти ги согледуваш потребите што јас не ги знам, па затоа погледни и постапи со мене онака според својата милост. Порази, но и излечи, собори, но и подигни. Ништожен нем сум пред Твојата света волја и пред недостижните за мене Твои судови. Себе си се принесувам жртва за Тебе и Ти се предавам. Немам друга желба освен таа да ја исполнувам Твојата волја. Научи ме да се молам. Самиот Ти моли се во мене. Амин.